Сирио ќе немаме Реал Владко Петров во Цадаклија се одигра три интереси над превари во кои беа постигнати дури 18 голови. Атрактивниот тим на Дионико Скопје, кој во првите два надпревари постигна 17 голови, синоќи во првиот меч даде 5 гола, но затоа пак во вториот меч беше надигран и прими 5 голови и загуби. Еве ги комплетните резултати од шестиот ден на турнирот. Чардаклија Меделин 5:2, Дионик Скопје Алфи 5:1, Дионик Скопје Добри Луѓе 0:5. Вечерва на програмата се нови три надпревари во кои се среќаваат во 17 часот и 40 минути Добри Луѓе Меделин. Во 18 часот и 30 минути Автобос Адрија Комерц и во 19 часот и 20 минути ќе играат Либок Мебел и Три Чешми. Три надпревари ќе се одиграат и утре недела, последниот редослед. Во 17 часот и 40 минути ќе играат Чардаклија Дионик Скопје. Во 18 часот и 30 минути ќе се сретат Добри Луѓе и Матива и во 19 часот и 20 минути ќе играат Хриси Маркет и Либок Мебел.